Кулминира незадоволството на 8-те вработени од Беровското водостопанство. Денеска со протест на работното место, покрај стратешкиот објект браната на Беровско езеро, тие за виновници на економскиот колапс на предпријатието и неисплатените 11 плати, ги посочија директорите на водостопанство и на јавното комунално предпријатие услуга, но и на градоначалникот на Берово. Зар мислите дека сте успешни менеджери и директори со вода која не ја плаќате, која ви ја даваме без пари? Не ви паѓа на крај памет да ја платите и како не ви е срам, директори и градоначалниче, да се изживувате со луѓе кои 24 сата дежураат, патуваат до ова место дека сме сега собрани и повеќе од 11 месеци не зеле ни денар. Вработените барат исплата на платите, но и средства за да можат да се извршуваат работата. Идеме со наши приватни коли, гориво, аутостоп некојаш, кога имаме со шо да ставиме колата бензин или нафта или плин, одиме со колата, кога немаме аутостоп, мора пешки да дојдем. Не смееме да го оставиме системот така на милост и немилост, тука минат секој ден на туристи, може да се направи некоја катастрофа. Стратешки објекти. Директорот Атанасов истакна дека тој ги презел сите мерки за разрешување на економскиот колапс на предпријатието, кое е во долгови и блокирана сметка од 2 милиони денари со години. Имаме поварувања од ЈКП услуга некаде околу 1.300.000 кои не сакаат да ги исплатат и не ги признаваат. Ние имаме поднесено и решение за присилна наплата, но уште не е реализирано. Градоначалникот Начински потенцираше дека ова предпријатие во надлежност на државата и општината нема ингеренции. Според Начински, тој ќе направи напори за да се помогне на предпријатието, зашто најавува средба на директорите на двете предпријатија. Во еден компромис за доброто на нив се најде решение да јавното комунално предпријатие исплаќа по пат на цесија вода која оди, средствата одат директно на нивните сметки, се со цел да не се одлијат кон блокажата. Инаку Беровското јавно предпријатие како самостоен субјект обстојува од 2008 година, од кога и започнуваат проблемите со платите на вработените. За сега државата спасна водостопанските предпријатија гледа во нивна трансформација, која треба да стартува од 2015 година.